Граѓаните кои припаѓаат на критичните категории од здравствен аспект можат да се пријават за бесплатна вакцинација против сезонски грип преку апликацијата вакцинација.мк. Министерството за здравство за годинава обезбеди 80.000 вакцини. Овие вакцини се наменети за различни категории на население, и тоа за лица постари над 65 години, лица со хронични заболувања, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години и сите здравствени работници. Бесплатните вакцини се дефинираат согласно интересот на граѓаните и така Министерството за здравство ги распределува согласно интересот по пунктови. Вакцинирањето треба да започне во втората половина од месец октомври во здравствените домови во општините. Од Центарот за јавно здравје посочуваат дека вакцините се ефикасни и безбедни за граѓаните. Станува збор за четиривалентна вакцина од реномиран производител Абот од Холандија. Вакцината е безбедна и е ефикасна мерка за заштита и превенција од потешки форми на грип, од компликации и во смртни исходи кај ризични групи. Освен бесплатните вакцини, кои се обезбедени од Министерството за здравство, ќе има и комерцијални, чија цена ќе биде дополнително дефинирана, а може да се вакцинираат сите заинтересирани граѓани. За Сител, Трајан Ристовски.